240 кандидати за попишувачи и инструктори ја пополниле пријавата уште првиот ден. Во Заводот за статистика, кој треба да го реализира пописот, се надеваат дека до 5 август, кога истекува рокот за пријавување, ќе пристигнат доволен број апликации. Од нив ќе се изберат над 5000 попишувачи и 500 реонски инструктори, распределени по региони и познавање на некои од 7 јазици на кои ќе се одбива пополнувањето на пописните формулари. Потоа сите ќе поминат низ соодветна обука. Заинтересираните треба да одговорат и на прашања поврзани со нивната имунизација, иако вакцината не е услов. Да се полнолетни, да се државјани на Република Северна Македонија, невработени, со минимум средно образование и со познавање на компјутерски вештини. И секако покрај овие основни критериуми, главниот услов ќе биде и резултатот што ќе го покажат на тестирањето. Вакцинацијата, односно прашањата за вакцинација, ни се потребни да знаеме кандидатите дали се вакцинирани, каква е нивната структура, односно дали би сакале евентуално да се вакцинираат, затоа што од интерес на сите учесници во пописот, меѓутоа и на целокупното население, таа бројка на вакцинирани да биде што поголема. Во март статистика веќе помина низ постапката на избор на попишувачи и инструктори, но сите активности беа сопрени кога собранието изгласа одложување на пописот од април до септември годинава. Продолжен беше рокот за самопопишување на иселениците. До сега се пријавиле 190.288 македонски државјани кои живеат во странство повеќе од една година. Овој попис на место хартиена ќе има електронска евиденција, зашто веќе се набавени софтвер и компјутери. Последниот успешен попис во земјава се спроведе во 2002. Во 2011-та пропадна, а судскиот процес за потрошените речиси 3 милиони евра се уште нема епилог.